Добро вечер, Штим. Добро вечер, любители на боксот. Девето коло од регионалната боксерска лига. Pink Panther домакин на екипата која е на врвот од табелата, боксерски клуб Радникот Бјелина. На програмата денес не очекуваат 7 борби, 7 изворедни прикази на благородната вештина. Гостинскиот клуб Радникот Бјелина, да ги повикаме, во категорија до 56 килограми, Ален Рахинич. Да. Категорија до 60 килограми, Себастијан Шачири. Категорија од 64 килограми, Сулейман Вилат. Адем Фетахович во категорија до 69 килограми. Раденко Томич во категорија до 75 килограми. Во категорија до 81 килограм, атрактивната полутешка, Джемал Бошњак. Категорија до 91 килограм, Шендро Елвир. И во супер тешка категорија, шампионот Симеунович Дашо. Домашната екипа, екипата на Pink Panther. 56 килограми, Фердиан Јашаров. 75 килограми. Во полутешка категорија Душан Стојанович. И Марко Доцич во тешка категорија до 91 килограм. Кој ќе ја делат правдата во рингот, судиите од Република Србија, Радиша Шарич, Небојша Живанович, Бобан Дамјанович и Мила Милетич, супервизор на надпреварот Таше Ташков од Штип, Славе Денков, мерач, во улога на мерач на време. Ве повикувам да ја да дадеме почит и да ја слушаме македонската химна пред да започнеме со овој преворот.
Спортски поздрав и на преврот може да започне.